Дојран се подготвува за туристичка сезона и многу домашни туристи. Ова се надежите на локалната власт за предстојното лето. Сметаат дека ситуацијата со пандемијата ќе привлече голем број гости од државата, а веќе имало и викенд посети. Ние бележиме огромен раст на посетеност, односно викендиците се веќе преполни. За време на викендите имаме огромен број на посетители, гости кои што доаѓаат, бидејќи во градските средини е секогаш потешко, посебно во становите. Луѓето сакаат во природа, сакаат да прошетаат, така да гледам дека во овој период, споредувајќи со изминатите години, мислам дека имаме повеќе посетители отколку предходно. Така да очекувам ова летна сезона да биде преполна. Општината веќе работи на санирање на плажите, но и уредување на крајбрежните содржини, патеки, зелени појаси и урбана опрема. Ние се спремаме за летната сезона. Веќе имаме завршено повеќе тендерски постапки, така што почнуваме со разобувување. Меѓутоа, еве, таков е периодот, бидејќи се работи за фондови кои што ги добиваме од европски фондови. Ќе искористиме ситуацијата со коронавирусот да почнеме и со градење, така што оваа сезона ќе имаме и градежни активности, меѓутоа и се надевам дека и голем број на туристи кои што ќе го посетуваат. Минатата година Дојран бележаше околу 100.000 ноќевања.